Почитувани сограѓани, почитувани медиуми. Денес со ароганција Димитар Ковачевски дојде во Прилеп за да се прошета, покажувајќи дека е ист како неговиот претходник Заев, човекот што го постави за премиер без да ја добие довербата од граѓаните. Можеби и заради тоа смета дека не треба да има почит кон нив. Прилеп е град во кој, кога ВМРО-ДПМНЕ е на чело, се почитуваат редот и домаќинлукот. А вие, Ковачевски, очигледно не го знаете тоа, ниту пак знаете правила и закони. Сте дошле во Прилеп, а го прескокнувате градоначалникот и локалната самоуправа. Вие и вашиот тим, покрај вашата ароганција, се одликувате и со незнаење. Децентрализацијата на Македонија е започната пред повеќе од 17 години и со неа училиштата се во надлежност на локалната самоуправа, тоест во случајов одговорен и надлежен е градоначалникот во Прилеп. И вие денес сте решиле да избегнете локалната самоуправа, сте решиле да избегнете средбата со градоначалникот на Прилеп, немајќи храброст да се сретнете и поразговарате за проблемите не само во образованието, туку и во земјоделието, за проблемите на дуќанџиите и така натаму. Вашето незнаење доведе до енергетска криза во Македонија, па не само нашава општина, туку и сите други ќе треба по две третини од буџетот да даваат за плаќање на ненормално високите сметки за струја и сигурно за здравствената криза од која Прилеп е еден од најпогодените градови во Македонија. Ако имавте храброст да се сретнеме, немаше да изоставиме да ви кажеме оти денес во Прилеп, градот народен херој, градот во кој пукнала првата пушка против бугарскиот фашистички окупатор. И денес, кога секој човек знае дека сте на оваа функција само за да избришете македонската историја, ние, Прилепчани, ви порачуваме: на крај памет да не ви иди да влегувате во таква авантура. Оваа реченица секојдневно нека ви одзонува во вашата глава. Господине Ковачевски, од кога Заев ве седна во неговата фотеља, не сте пробале да решите ниту еден проблем. Се гледа дека сте мераклија на чалам и за сликање. Да ве потсетам, а воедно и да ви порачам. Пред само три месеци граѓаните на Прилеп ги казнија ароганцијата, непочитувањето на другите, неработливоста и криминалиите на СДСМ во Прилеп. Пред три месеци на вашиот ментор Заев му кажавме дека тоа беше неговото последно идење во Прилеп како премиер. Денес и вам ви порачувам. Ова е ваше прво доаѓање во Прилеп како премиер, ама едно и од последните. Прилеп, ќе бидете казнет на наредните предвремени парламентарни избори, за кои не треба да ги лажете вашите сопартици дека нема да се одржат. И Ковачевски, научете закони и надлежности.